За едни дечиња има, но за други нема прием во основните училишта ако не примиле вакцина. Во Димитар Поп Георгиев Беровски во Ѓорче Петров, дел од првачињата остана на улица, иако предходно на нивните родители им ветиле дека сите ќе бидат запишани. Децата се запишани, а се вратени од страна на тоа дека немаат уреден вакцинален картон. Заради тоа не ги примаат у школа. Детската амбасада исто пушти сообщение до Министерството дека мора да се примат првачињата со устав, со закон е за гарантирано задолжително образование за сите деца во државата. Алфа беше во основното Димитар Поп Георгиев Беровски во Ѓорче Петров и наместо достоинствен одговор не избрка од училиштето. Директорката на основното училиште Димитар Поп Георгиев Беровски овде во Ѓорче Петров барем денеска не беше расположена за коментар. Од училиштето ни кажа дека директорката не била на работа, иако таа била на своето работно место во текот на целиот ден. Пред училиштето доаѓа родители кои сакаа да се сретнат со директорката, но ниту еден не беше примен. Дел од нив кои сакаа да останат анонимни, ни рекоа дека ова е голем проблем кој не смее да се пресликува на нивните деца уште на почеток. Ако не се реши, велат родителите, биле приморани да си заминат од земјава. Одбиени сме заради невакцинирање, значи така ни беше кажано. Никој конкретно нешто не ни кажува, се оди усмено. Сега не знам во неизвестност, ме децата чека, денес е да моето дете го пропушти првиот училишен ден. В крајен случај, значи, да размислуваме за нешто поголемо за напуштање на земјата, доколку детето не се прими во училиште. И додека дел од родителите се разочарани зашто нивните деца не седнале во клупа на првиот училишен час, министерот за образование рече дека заедно со Министерството за здравство ја следеле состојбата. Училиштата ќе доставуваат известување до просветен инспекторат кои деца не се запишани, а би требало да бидат запишани и сите податоци ќе ги добиеме во овој месец за бројот на запишани деца. А со Министерот за здравство сме се договориле да има и теренска вакцинација. Поширењето на заразата минатата учебна година, за која во април беше прогласена и епидемија ни целата држава, беше донесена одлука во градинките и училиштата да се примаат и запишуваат само деца со приложување на вакцинален картон.